Јавната општинска установа библиотека Искра денеска организираше настан, литературно-ликовна работилница со која го одбележа 26 февруари, Светскиот ден на раскажување бајки. На денешниот настан учествуваа ученици од второ одделение од Основното училиште Свети Кирил и Методи, кои твореа, раскажуваа и читаа бајки со омилените ликови. 26 февруари се одбележува како Светски ден на раскажување на бајките. Па по тој повод денес во просториите на Јавната општинска установа библиотека Искра ќе се одржи литературно-ликовна работилница под наслов „Бајката чудесен свет на имагинација“. Целта на ваквите работилници е да се поттикнат и изразат творечките способности на нашата најмлада читателска публика, како и да се поттикне интересот и љубовта кон читањето и кон книгите. Учесници во оваа работилница денес се учениците од второ 2 одделение од Основното училиште Кирил и Методи, под менторство на нивната наставничка Весна Зашова. Исто така, преку ваквите работилници имаме за цел и да ја промовираме популарната детска литература, како што се бајки, басни за деца, раскази за деца и така натаму. Се надеваме дека ова ќе биде еден поттик за нашите најмлади читатели почесто да ја посетуваат нашата установа и да позајмуваат книги. Настанот е во рамките на планираните активности на Јавната општинска установа библиотека Искра и има за цел уште од најмали да ги поттикне учениците да ја посетуваат библиотеката Искра и да ги читаат омилените книги.